أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Благодарноста му припаѓа на возвишениот Аллах Азза ва Џел и нека е салават и селам на неговиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, на неговата фамилија, на неговите асхаби и на сите оние кои ги следат во хајр и добро све до судниот ден. Нашиот Господар, возвишениот Аллах Азза ва Џел, вели во неговата благородна книга: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Вие сте навистина најдобриот уммет, најдобриот народ кој е појавен за човештвото. Наредувате да се чини добро, одвраќате од зло и верувате во Аллах Азза ва Џел. Овој уммет, умметот на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, е чесен уммет, голем и вреден. Аллах Азза ва Џел го избрал овој уммет да има посебно место во историјата. Затоа овој уммет ќе биде сведок за луѓето и за другите уммети на судниот ден, а и неговиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем ќе биде сведок за овој уммет. Овој уммет, иако може да се разболи, никогаш не може да умре. Иако некогаш може да биде совладан, но со Аллахова дозвола никогаш не може да биде поразен. И никогаш не може да исчезне од лицето на оваа земја. Од овој уммет, возвишениот Аллах Азза ва Џел одбрал луѓе и извадил луѓе кои биле светилка за неговиот таухид и за неговото еднобоштво, кои биле имами и водачи кон доброто и опоменувачи од злото. И биле оние кои се носители на вистинската вера, верата на возвишениот Аллах Азза ва Џел и на неговиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Во ове наше денешно дружење, со Аллахова дозвола, ќе застанеме со еден од големите великани и носители на овој уммет, за да земаме поука од него и од примерите на неговиот живот, да се потсетиме и да размислиме. Тоа е личност што умметот треба да ја земе како еден од своите примери. Особено за време кога правите и вистинските примери скоро да се исчезнати. За неговиот живот треба да се зборува и да зборуваат старите во нивните собири. Неговите случки да му се раскажува на младите и на децата, кои денеска се во многу случаеви зафатени со разни лажни приказми, разни цртани филмови, разни филмови и серии. Далеку од случките на вакви великани со кои Аллах Азза ва Джелле е задоволен и со кои великани Аллах Азза ва Джелле даде промена во овој уммет. Тоа е човек и личност кој постарите муслимани ги сметал како свои татковци. Оние во средна доба ги сметал како свои браќа, а додека децата ги сметал како свои синови. И заради тоа ги почитувал постарите како татко, ги гледал младите, ги уважавал како браќа и ги сакал децата како свои синови. Во него јасно се гледа убавите вредности, убави ахлаки и морал и високи цели и идеали. Кога се спомнува праведноста, мора да се спомне оваа личност помеѓу праведните. И кога се зборува за богобојазливост, исто така е првиот пример за богобојазлив човек. Дојде прилика кога целиот дуњалук му беше ставена на негова рака, цела дуња му беше дадена, но тој се свртел кон тоа што е кај возвишениот Аллах Азза ва Джел. Затоа се плашеше од Аллах Субханаху ва Таала, па не стана арогантен, не се возгордеа, не беше насилен и никому не му направил неправда. Се плашеше од Аллах Азза ва Джел, па беше праведен. Се плашеше од Аллах Азза ва Джел, па луѓето беа безбедни од него. И се плашеше од Аллах Азза ва Джел, па беше задоволен со неговата наредба. Потврдено е веродостојно дека вториот халифа, Умер ибн ал-Хаттаб, радијаллаху ан, надахнатиот имам, во една прилика рекол: „Од моето потомство ќе има еден човек кој на неговото лице ќе има белег. Тој ќе ја исполни земјата со правда.“ Овој говор на Омер ибн ал-Хаттаб, радијаллаху ан, излегува од еден негов сон што го имал видено, на кој тој укажал на него. А овој сон негов подоцна се остварил и на многу други асхаби. И не поминале многу години, сонот на овој праведен халифа се остварил. Дошол тој необичен човек кој навистина ја исполнил земјата со правда, со добро, хајрати и со благодет. Па кој бил тој човек? Која била таа личност? Тоа е човек, браќа, кој е гордост за исламот и за муслиманите. Тоа е имамот, хафизот, голем учењак, муџтехид, скромен и побожен човек, халифа со убаво однесување и мудро управување. Тоа е вистинскиот емир и 12-тиот халифа од владарите на верниците, тоа е Умар ибн Абдул Азиз. Умар ибн Абдул Азиз ибн Марван ибн ал-Хакам ибн ал-Умеј ал-Кураши, што значи бил курашија. Неговата мајка била Лејла бинт Асим, черка на Асим, кој бил син на Умар ибн ал-Хаттаб радијаллаху ан. Што значи, овија халифа бил од потомството на Умар ибн ал-Хаттаб радијаллаху ан. Го нарекувале Ешеџџу бени Марван. Ешеџ значи оној со белегот на неговото лице. А причината зошто го викале таке, кога бил мал, влегувал со неговиот татко во неговата штала на коњи. Па еден ден, додека ги гледал коњите на својот татко, еден го удрил во лицето и го расекол. Па тогаш неговиот татко дошол и му ја бришел крвта од неговото лице, а потоа рекол: „Ако ти си оној човек со белегот на Бени Умеје“, што значи овој сон веќе бил проширен меѓу ними. Па рекол: „Ако ти си тој со белегот на лицето од Бену Умеје, тогаш навистина те чека голема чест и среќа.“ Омар ибн Абдул Азиз е роден 61-ва година по хиџра во Медина, во градот на Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Тој пораснал во куќа на власт, пораснал во куќа на хилафет, затоа што неговиот татко Абдул Азиз ибн Марван бил управител на Египет повеќе од 20 години. Кога преселил неговиот татко, Абдул Азиз, го зел кај себе владарот на верниците Абдул Мелик ибн Марван. Се грижел за него, го соединил со своите деца, дури и го сакал повеќе од неговите деца. Се оженил за неговата черка Фатима бинт Абдул Мелик, која жена била позната по нејзината праведност и побожност, која била пример во многу добрини и хајрати. Оваа жена Фатима била многу под влијание на нејзиниот маж Омар ибн Абдул Азиз и го избрала она што е кај Аллах субханаху ва таала наместо уживањето на оваа дуња. Омар ибн Абдул Азиз и велел на неговата сопруга Фатима: „О Фатима, јас имам душа, имам нефс, која копнее што тежнее кон повисоки цели, па сакам да бидам управител.“ Па станал со Аллахова дозвола управител. Потоа му рекол: „О Фатима, мојата душа и мојот нефс тежнее за нешто повисоко, за повисоки цели. Таа навистина посакува хилафет.“ Па и Аллах Азза ва Джел му го даде и тоа. А потоа му рекол на Фатима: „Навистина мојата душа тежнее и бара нешто повисоко од ова. Бара повисоки цели. А што може да има повисоко од хилафет?“ Па му рекол: „Навистина мојата душа копнее по џеннет.“ И ова е највисоката цел на верникот. Највисоката цел кон која тежнее правиот Аллахов роб, кој го сакат и се надеват само оне што е кај возвишениот Аллах Азза ва Джел. Према некои примери кои ќе ги наведеме, ќе видиме дека тој е навистина човек кој е ретко се наоѓа како него. Пример кој тешко да најдеш пример како него. Омар ибн Абдул Азиз, рахимахуллах, пораснал во Медина, во градот на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Плюс бил воспитуван и поучуван од многу асхаби. Живеел меѓу асхаби. Бил поучуван од табиини и други учени луѓе. Тој црпел знаење од нив. Црпел знаење од асхабите на Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи ва саллем и се украсил со нивниот едеп, со нивниот морал и постојано присуствувал на нивни меджлиси и на нивни собири. Затоа плодовите од тоа нивно воспитување јасно се покажале во неговиот однос, во неговиот живот и во неговиот морал. Така продолжил се додека станал познат и неговата вредност се проширила општо меѓу луѓето. Кога Омар ибн Абдул Азиз го презел хилафетот, тој навистина станал обновител на Аллаховата вера и правдата. Неговиот хилафет траел само 30 месеци, но бил вреден како да траел 30 векови. Тој овие месеци и ове време во неговиот хилафет не ги потрошил во стекнување на дуњалучка корист, нити во некои брзи страсти и минливи уживања, туку ги посветил на неговиот Господар, на возвишениот Аллах Азза ва Джел. Па Аллах субханаху ва таала дал таков берекет во овие две години и нешто, како што не дал берекет пред тоа. Кога му била дадена заклетва за халифа, за неговиот хилафет, тој станал да го одржи својот прв говор на минбер. Како што е редот на халифа, да го одржи својот прв говор на минбер. Но на патот кон минберот се сопнал, рахимахуллах, од тежината на одговорноста и од стравот од возвишениот Аллах Азза ва Джел. Кога се искачил на минбер, застанал пред луѓето и им рекол: „Мене ми е даден хилафет и ми е дадена заклетва од вас за хилафет без моја желба. Друго е човек да посакува, а друго е човек да биде ставен во таква позиција. Посебно човек кој се плаши од возвишениот Аллах Азза ва Джел. Затоа, јас ве ослободувам од заклетвата што ја имате дадено код мене и затоа изберете си друг човек.“ Ова прилика му е дал додека бил на минбер. Но тогаш луѓето во еден глас, измешан со плач, изговориле: „Ихтарнаке ја Омер ва радина бике.“ Тебе те избравме, о Омер, и со тебе сме задоволни да ни бидеш халифа. Заради што го познавае, го знае неговиот однос, неговиот морал, неговата искреност и богобојазливост, страв од возвишениот Аллах Азза ва Джел. Тогаш тој заплакал и рекол: „Аллахул мустаан, од Аллах се бара само помош.“ Потоа, он минберот им упатил и други совети, помеѓу што и рекол: „Ви препорачувам богобојазливост кон Аллах Азза ва Джел, бидејќи богобојазливоста го надоместува сето друго. Оној што му е покорен на Аллах Азза ва Джел, заслужува да му се биде покорен, а оној што му е непокорен на Аллах Азза ва Джел, не му следува покорност.“ Алудирајќи на самиот себе си. Потоа го објаснил ова, го подигнал својот глас и рекол: „Покорувајте ми се, додека јас му се покорувам на Аллах Азза ва Джелле во однос на вас. А ако му бидам непокорен на Аллах Субханаху ва Таала, тогаш немам право на покорност од вас.“ Што значи, владарот, халифата или водачот треба да се слуша само кога е според Аллаховите наредби и според неговиот закон. А ако наредува на грев, ако наредува на неправда или непокорност кон Аллах Субханаху ва Таала, тогаш не смее во тоа да се слуша. И ова е предупредување од слепа послушност. Затоа, со други зборови, Омер ибн Абдул Азиз, радијаллаху ан, им кажал на неговите следбеници: „Не барам од вас слепа послушност“, иако е халифа. „Не барам од вас слепа послушност. Затоа слушајте ме додека ве водам кон добро, додека ве водам кон хајр и покорност кон Аллах Азза ва Джел. Но ако ви наредам грев, ако ве повикам кон непокорност и неправда, тогаш немам никакво право да бидете послушни кон мене.“ Потоа, како што е пракса, му биле понудени разни коњи и јавачки животни, за да се качи на нив и со свечена поворка да биде однесен до дворецот на хилафетот, како што тоа го правеле неговите или некои од неговите претходници, и како што е познато до ден денес. Но тој, рахимехуллах, го одбил сето тоа од неговата богобојазливост и рекол: „Јас сум навистина само еден човек од муслиманите. Јас сум еден човек од муслиманите. Излегувам како што излегуваат тие и се враќам како што се враќаат тие.“ Па се вратил од неговиот говор, од неговиот собир, се вратил, рахимахуллаху таала, во својот дом, покажувајќи дека оној што ќе се понизи кон Аллах субханаху ва таала, или ќе се понизи пред Аллах азза ва джел, дека Аллах субханаху ва таала него ќе го возвиши и ќе му даде степен, како помеѓу луѓето на ова дуња, така посебно на судниот ден. Од неговата богобојазливост го оставил дворецот на хилафетот и влегол во својата скромна соба, во својот дом. Прво седнал тажен, чувствувајќи ја тежината на неговата одговорност, тежината на хилафетот, да ја преземаш одговорноста на умметот на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Потоа, прво што почнал, почнал од неговата фамилија. Па ја повикал својата жена Фатима. Ја повикал неговата жена Фатима, која била побожна и скромна жена, која била, пазите, черка на халифа и била сестра на халифи. И рекол: „Јас се продадов себе си на Аллах азза ва джел. Ако сакаш да живееш со мене, како моја сопруга и како моја жена, тогаш повели, добредојдена си. А ако не сакаш, врати се кај твоето семејство. А овој накит што го носиш, ти знаеш од каде ти го дал твојот татко. Затоа врати го свеот твој накит во државната каса, затоа што тој накит бил од Бејтул Мал, кој му го поклонал нејзиниот татко кој бил халифа. Па затоа му рекол: „Овој накит, знаеш од каде ти го дал твојот татко, па врати го во Бејтул Мал. Се колнам во Аллах азза ва джел, јас и овој накит нема да бидеме заедно во иста и една куќа.“ Тогаш таа скромна и побожна жена, која го посакувала оне што е кај Аллах азза ва джел, и рекла на Омар: „Напротив, ќе го вратам сето, сеот мој накит во Бејтул Мал.“ Зошто? Затоа што мојот живот е животот со тебе, о Омар, а ахиретот е подобар и потраен за оние што веруваат и за оние што се богобојазливи. Замислите, Фатима, неговата сопруга, рековме, била черка на халифа, била черка на Абдул Мелик ибн Марван, еден од емејатските халифи. Исто така била сестра на неколку халифи. Била сестра на Ел Валид ибн Абдул Мелик, на Сулејман, на Језид и на Хишам ибн Абдул Мелик. Пораснала со халифи, пораснала во куќа на власт, во куќа на богатство, во куќа на хилафат. Но и покрај тоа, ова не ја променила нејзината богобојазливост и не ја променила нејзината скромност. Кога Омер ибн Абдул Азиз побарал од неа да бира измеѓу богатството нејзино, но да остане кај своите родители, или пак и да го одбери на Омер ибн Абдул Азиз и да го одбери оне што кај возвишениот Аллах азза ва джел. Па без двоумење го одбрала она што е кај Аллах субханаху ва таала над овој пролазен и безвреден дуњалук. Тој излегол, Омер ибн Абдул Азиз, излегол пред умметот за да го вратит кај Аллах азза ва джел. И ова била негова најбитна цел. Умметот на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем да го вратит на Кур'ан, да го вратит на суннетот на неговиот сакан пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Неговите дела, што е најбитно, го потврдувале или ги потврдувале неговите зборови. Затоа што едно е да зборуваш, а да не работаш, а друго е да си повикувач кон Аллахова вера, да веруваш во Аллах азза ва джел, да ги поучуваш другите, а воедно да го практикуваш она кон што повикуваш пред оние на кои ги повикуваш кон Аллах азза ва джел. Ништо не го одвлекувало од Аллах субханаху ва таала. Неговата ноќ била исполнета со намаз, плач, смиреност и понизна дова, а неговиот ден бил исполнет со правда, правичност, повикување кон добро, одвраќање од зло, пожртвуваност за оваа вера и дарежливост. Вака биле исполнети неговите ноќи и денови, и покрај тоа што бил халифа и одговорен за овој уммет, за умметот на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Па како се исполнети нашите денови и нашите ноќи и како ние ги поминуваме? Го молиме на Аллах азза ва джелле да ни врати кон него на најдобар начин. Омер ибн Абдул Азиз ја исполнил земјата со правда, откако речиси било исполнета со неправда и со зулум. Го помина својот живот како скромен човек, оддалечен од сето она што луѓето го посакуваа и го собираа од ден за ден. По секој намаз имал пракса да испраќа гласник кој повикувал каде се сиромасите и каде се оние кои имаат потреба. Па им се давало храна и им се давало имот. Не чекал одредени денови, не чекал само Рамазан или Бајрами, туку секој ден, после секој намаз, имал пракса да испраќа гласник кој повикува и бара сиромашни и бара оние кои имаат потреба, па ги снабдувал. Возвишениот Аллах азза ва джел им отворил на Омер ибн Абдул Азиз такви врати на хајрати и на добрини и на успех што никогаш не можат да се замислат. И покрај тоа, тој бил еден од оние кој најповеќе се плашел од Аллах азза ва джел, надевајќи се на спас и сигурност на денот кога يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم, на денот кога ниту имотот, ниту децата нема да им бидат од корист, освен оној што ќе дојде кај Аллах азза ва джелле со чисто срце, со чисти теухид и чист од било каков вид на ширк и на куфр. Во хадис аль-Кудси, возвишениот Аллах азза ва джелле вели: „Се колнам во мојата моќ и возвишеност на мојот роб, нема да му соберам или да му спојам два видови на страв, ниту две сигурности. Ако се чувствува сигурен од мене на дуњалукот, ќе го исплашам на судниот ден и ќе има страв на судниот ден. А додека оној кој има страв од Аллах азза ва джелле на судниот ден, на оваа дуња, ќе биде сигурен на судниот ден.“ Па затоа нека се плашат оние кои се сигурни од Аллах на оваа дуња, а нивната сигурност се гледат во тоа што не му е гајле многу за оваа вера. Не му е гајле за покорност кон Аллах азза ва джел. Не му е гајле за извршување на намаз и за другите обавези. Оној кој не му е гајле за прописите на Аллах азза ва джел, тој е сигурен од Аллах на оваа дуња. Но знајте дека тој ќе имат голем страв на судниот ден. А додека оној кој се плашит од Аллах субханаху ва таала на оваа дуња, со тоа што ги извршува неговите прописи, неговите наредби, и се оддалечува и ги избегнува неговите харами, таа особа ќе биде сигурна на судниот ден, кога многу од луѓето ќе бидат во пропаст, во страв и во понижување. Во една прилика, кај Омер ибн Абдул Азиз влегол еден од побожните луѓе, Мухаммед ибн Кааб ал-Курази, рахимахуллах, почнал да го гледа во лицето на Омер и видел бледо лице, уплашено и слабо лице и слабо тело, како сите тежини на оваа дуња да паднале врз него. Па му рекол: „О, Омер, што ти се случило? Што те погодило? Се колнам во Аллах азза ва джел. Јас те памтам како еден од најубавите младичи на курейшиите. Носеше мека облека, седеше на удобни места, Живееше лесен живот и лицето ти беше светло и свежо. Се колнам во Аллах Азза ва Джел, о Омер, ако влезев кај тебе на друго место, немаше да те препознаам од промената на неговиот изглед, откако постанал халифа. Тогаш Омер воздивнал, се наполнал со солзи и му рекол: „А што би било, о Аллахов робе? Што би било ако ме видиш само три дена или три ноќи после моето закопување, кога очите ќе пропаднат, кога образите ќе се вдлабнат, кога црвите ќе почнат да се движат низ внатрешноста на моето тело, а моето лице комплетно ќе се измени? Тогаш уште повеќе би се зачудил на мојата состојба и уште помалку би ме препознал.“ И овој негов говор го заплакал на Мухаммед, а потоа заплакал повторно Омер и заедно заплакале и сите луѓе околу него, се додека цел меджлис и цел собир не бил исполнет со плач. Ова е мислење и богобојазливоста на Омер ибн Абдул Азиз, рахимехуллаху таала. Затоа секој еден разумен верник, секој еден разумен човек не се залажува со оваа дуња, не го мами оваа дуња, туку и дење и ноќе се подготвува за на ахират со богобојазливост, со покаяние и со многу чинење на добри дела. Омер ибн Абдул Азиз ја насочил цела своја грижа кон единствена цел, а тоа била грижата за ахиретот. Затоа тој добро се познавал самиот себе си. Добро ја знаел неговата грижа и неговата цел. Кај него немале вредност зборовите на мунафиците и лицемерите. Немале вредност зборовите или поезијата на поетите кои имале цел само дуњалучка корист. Но затоа кај него бил отворен пазарот на сиромашните, пазарот на оние кои имале потреба и пазарот на богобојазливите. Еден поет влегол кај него и почнал да го фали со поезија, како што било пракса пред него, а и денеска. Поезија му учат на владариве со цел да стеквет нивна блискост и да стеквет нивна дуњалучка корист. Па влегол, го пофалил на Омер во поезија, но Омер не му обрнал никакво внимание на тие негови пофалби и, што е најбитно, не му дал ништо од имотот на Бејтул Мал или од имотот на муслиманите. Тогаш поетот, невообичаено за ваков халифа, излегол и рекол: „Ова е човек што им дава на сиромашните, а ги лишува поетите. Не им дава и им ускратува на поетите. Сфатив дека моите пофални зборови и додворувања не влијаат врз Омер ибн Абдул Азиз, иако јас многу добро знаев да ги заведам луѓето со зборови.“ Во оваа случка, овој поет сака да каже дека Омер ибн Абдул Азиз не паѓал на вакви фори, не паѓал на ласкања и пофалби, ниту давал пари од јавниот имот за да купува пофалби од некои поети. Затоа Омер ибн Абдул Азиз не му било гајле за вакви особи, туку ги приближувал до себе праведните и побожните луѓе, па ги направил свои блиски советници. Не гледал за свои блиски соработници и советници да се оние кои ќе го фалет, оние кои ќе го поддржат. Туку блиски негови советници биле побожни и скромни и праведни Аллахови робови. И он нив барал да бидат искрени кон него и да му ги покажува неговите недостатоци. Еден од нив, од тие советници, му напишал писмо и рекол: „О Омер, пости го овој ден и не прекинувај го постот се додека не го сретнеш возвишениот Аллах Азза ва Џел.“ Што значи, живеј го овој живот со воздржаност, со богобојазливост и постојана подготовка за средбата со возвишениот Аллах Азза ва Џел. Исто така писмо му испратил и Мутарриф ибн Абдилlah, во кое писмо стоеше: О владару на верниците, ако имаш еден жесток противник, тоа би те изморило. А како би било ако имаш двајца противници или тројца? А што да кажеме кога твојот противник на судниот ден би бил умметот на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем? Потоа Умер ибн Абдул Азиз собрал седуммина од праведните луѓе и им рекол: Вие ќе бидете мои соговорници. Вие ќе бидете мои советници секоја вечер, но по три услови. Услови битни три, кои би требало да ги имаме секој во наши седенки, посебно во меджлиси во џамија, посебно во халки, посебно кога има дружење во вакви благородни седенки, меджлиси и места. Па му рекол првиот услов: кога све во меджлис со мене, да не озборувате никого. И во овој меджлис да не зборувате лошо за никого. Ова е првиот шарт. За кој, или кој шарт, не знам дали е некој од нашите меджлиси чист. Без разлика дали е меджлис во џамија, дали е меджлис на дерс, дали е надвор или било каков меджлис. Вториот шарт е да не зборувате за ова дуња во мој меджлис. Да не зборуваме за ова дуња. А колку во наши меджлиси, во џамија, дури во халка или во дерс или слично, нашиот говор се однесви само на ова дуња. Пред намаз и после намаз. Нашиот говор е само говор за дуња, за ова пролазно нешто. Многу ретко да се зборви за ахирет, за оне што е после смртта, за оне што Аллах Азза ва Џелле го сакат или слично. И третиот шарт, да сме сериозни и да не се шегувате со мене додека сме во меджлис. И затоа тие се собирале после јација, имале секоја јација, после јација меджлис, и секогаш зборувале за ахирет, зборувале за смртта, зборувале за она што доаѓа после смртта, и затоа кога си заминувале од таквиот собир, биле скрушени и биле како да заминуваат од некакво џеназе. За време на неговиот хилафет, Салим ибн Абдилла му напишал строго писмо, во кое му рекол: О владару на верниците, пред тебе власта ја презедоа луѓе, а потоа беа соборени, беа уништени и исчезнаа. Ја оставија таа власт на ова дуња. Па еве ги нивните места каде што завршија. Еве ги нивните места каде што се закопани. Погледни ги да земаш поука. Што значи да знаеш што те следи ти тебе утре. Денеска имаш власт, имаш следбеници, но да знаеш што те следи, што те чекат утре. Тие гледа, тие претходни владари, тие гледа во уживањата со очи кои денес се извадени. Јадеа со стомаци кои денес се распаднати и се вртеа со образи кои денес ги јадат црвите. Затоа внимавај, да не биде задржан во џехеннемот на судниот ден, на денот кога праведните ќе бидат ослободени во џеннетот. И затоа Омер, кога го прочитал, силно заплакал, се загрижил и рекол: Господару мој, о Аллаху мој, не ме прави од оние што ќе бидат задржани во џехеннемот на судниот ден, туку направи ме од оние праведни верници кои ќе бидат ослободени во џеннетот. Тој не се грижеше само за себе си, туку ја носеше и грижата за овој уммет. И затоа ја остави облеката на власт, на гордост и раскош, освен облеката на богобојазливост, освен облеката на понизност. Не земаше ништо од Бејтул Мал, ниту малку, ниту многу. И неговата грижа беше само ахиретот, а не дуњалукот. И затоа имаше поинаков поглед од погледот на сите други луѓе, посебно од сите други владари. На денот на Арафат, кога сонцето заоѓало, луѓето почнале да брзаат и да се натпреваруваат кој побрзо ќе стигне на Музделифе, освен Умар ибн Абдул Азиз, кој застанал, правел дова, понизно му се молел на Аллах Азза ва Џел, значи не брзал, и велел: „Се колнам во Аллах Азза ва Џел. Денес не е вистински победник и прв оној чиј коњ или камила први ќе стигнат на Музделифе. Туку победник и прв е оној кому денес ќе му биде опростено. Победник е оној кој ќе излезе од Арафат, ќе излезе од овој ден, а Аллах Азза ва Џелле му ги има опростено неговите гревови.“ Ова е стравот на Омер ибн Абдул Азиз. Ова е мислењето на Омер ибн Абдул Азиз, кој имаше силен страв од Аллах субханаху ва таала и кој имаше постојано чувство дека возвишениот Аллах Азза ва Џелле го надгледува. Кога сакал да легни, да спие, многу често градите му свиреле од страв, му трепереле од страв. Неговата сопруга ќе го прашала Фатима: „Што ти е, о владару на верниците? Што ти е, о Омер?“ А тој ќе одговореше: „Се сетив на зборовите на Аллах Азза ва Џел: فريق في الجنة وفريق في السعير. Една група ќе биде во џеннет, а друга група ќе биде во џехеннем.“ А никој од нас, нити Омер ибн Абдул Азиз, немат објава и немат сигурност во која група ќе биде од овие две. Никој од нас немат сигурност. Па рекол: „Се сетив на овие зборови на Аллах Азза ва Џел, па ме обзеде таков страв што ме доведе во оваа состојба што ја гледаш.“ Па каква е, браќа, нашата состојба со Куранот и Аллаховиот говор? Каква е нашата состојба со овие аети кои многу често поминале низ нашиот живот? Кои многу често поминале низ наши атмија? Но колку имаат влијание врз нас, врз нашите дела и врз нашата богобојазливост? Затоа многу од нас станавме слепи кон опомените на овој Куран. Станавме немари кон аетите кои не повикуваат и дење и ноќе, кои ги слушаме и дење и ноќе. Затоа овој Куран, како што Аллах Азза ва Џелле вели, да му се обрати, да му се објави на тврда планина, таа планина би се здробила од страв од Аллах Азза ва Џелле. А додека ние немаме никакво влијание кога ни се читат или ги читаме овие Аллахови аети. Мерката со која Омар ибн Абдул Азиз ги мерел другите била богобојазливоста. И така и ние треба да и гледаме другите. Така и ние треба да и мериме луѓево према богобојазливоста. Према тоа колку му се покорни на Аллах Азза ва Џел, колку се чуваат од неговите харами и од неговите забрани. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Навистина најчесниот, најплеменитиот меѓу вас, кај Аллах Азза ва Џелле меѓу вас е оној кој што е најбогобојазлив. Оној што најповеќе се плаши од возвишениот Аллах Азза ва Џел. И затоа Омар многу често велел: „Се колнам во Аллах. Секогаш кога ќе видев богобојазлив човек, посакував да бидам како него.“ Ова е, браќа, скромност и понизност на овој халифа, на Омар ибн Абдул Азиз. Еден ден го повикал Омар на Музахим, на еден од побожните луѓе, и му рекол: Му рекол: „О Музахим, те видов како клањаш духа намаз во една од долините каде што никој не те гледа освен Аллах Азза ва Џел.“ Клањал духа намаз во пустина, каде што никој не го гледа освен Аллах Азза ва Џел. Па му рекол Омер: „Се колнам во Аллах, поради тоа твое дело те засакав. Затоа помогни ми против мојот нефс, против мојата душа.“ Од овој краток говор имаме многу поуки. Од тие поуки е тоа што искреноста на човекот се гледа кога прави добри дела скриено и никој не го гледат. И затоа Омер ибн Абдул Азиз посебно го засакал овој човек, поради што праел дело скриено за никој да не го гледат освен Аллах Азза ва Джел. И затоа Омер не барал луѓе кои ќе го фалет, не барал луѓе кои ќе му се милкаат, туку барал луѓе искрени кои ќе го посочат кон Аллах Азза ва Джел и кои ќе го посочат кон неговите грешки. Омер ибн Абдул Азиз го сакаше простувањето и го сакаше доброчинството. Еден ден некој човек го навредил и зборувал лошо за него. Па му рекле: „О, Омер, одговори му на овој џахил, одговори му на овој неразумен човек, посебно кога имаш власт, посебно кога си халифа.“ А тој рекол: „Богобојазливиот човек е секогаш воздржан и прајт сабур, се плашит од Аллах Азза ва Джел и не барат да се одмаздит, не барат да вратит на оној кој го навредува, туку ја чува и ја контролира својата душа и го чува својот јазик.“ Ова, браќа, е само ако не се кршат Аллаховите прописи. Ако се кршат Аллаховите прописи, Аллаховите наредби, тогаш нема сабур, тогаш нема воздржаност, тогаш мора да се одговори на тие навреди кон Аллах Азза ва Джелле или кон неговиот шеријат. Но ако некој те навредува, праксата на богобојазливите било сабур, понизност, но Аллах Азза ва Джелле со тоа го возвишувал уште повеќе на оваа дуња. Омер ибн Абдул Азиз не оставаше неправдата или било која неправда без да ја поправи, макар после време. Еден човек влегол кај него за да му даде заклетва на верност како халифа, кој бил на некаква функција. Но Омер ја повлекол неговата рака и не ја зел заклетвата од тој инсан, од тој човек. Па тој зачудено го прашал: „О, владару на верниците, зошто ја повлече твојата рака, зошто не ја прима мојата заклетва?“ Па му рекол Омер: „Оддалечи се од мене. Ти го камшикуваше тој и тој човек со 70 удари само затоа што го навреди твојот син. Што значи, ти не се налути заради Аллах Азза ва Джел. Ти не спроведе шеријатска казна заради Аллах Азза ва Джел, туку се налути заради самиот себе си, се налути заради своето дете. Се колнам во Аллах Азза ва Джел, од денеска повеќе нема да имаш никаква должност кај мене. Нема да бидеш на никаква функција.“ Ова е отправеноста на Омер ибн Абдул Азиз. И го торнал, го отстранил секој еден на функција кој ја злоупотребил неговата работа, кој го злоупотребил неговата верност и неговото дело. Затоа кога човек, браќа, во основа се љути за себе си, се љути за својата гордост, многу лесно падвит во зулум и многу лесно падвит во неправда. А кога човек се плаши од возвишениот Аллах Азза ва Джел, ја контролира својата душа и постапува праведно. Останвит уште 5 минути. На крајот ќе го спомниме само крајот на Омер ибн Абдул Азиз. Кој се десил во Рамазан Бајрам, во 101-ва година по хиџра, кај Омер радијаллаху анху, кај Омер ибн Абдул Азиз се појавиле болест, тешка болест, кој настапиле смртните маки. Кај него дошол Меслеме ибн Абдул Мелик и му рекол: „Те снајде тоа што го гледаш, ја очекува смртта, а зад себе остави мали деца без имот. Халифа не му оставил имот. Па препорачај ги со мене, јас ќе се грижам за нив.“ Па потоа Омер седнал и рекол: „Се колнам во Аллах Азза ва Џел, не му ускратив право што им припадвит. Не му ускратив да му го да оне што мога да му го да, не оне што му припадвит на Бејтул Мал. И се колнам во Аллах Азза ва Џел, дека моите деца се едно од две. Или некој од нив ќе биде богобојазливо после мојата смрт, па Аллах сигурно ќе му даде излез. Или пак ќе биде човек што се предава на грев, на непокорност, а јас нема да му помогнам во непокорност кон Аллах Азза ва Џел.“ Потоа му наредил да ги повика неговите деца. Ги повикал, кои биле повеќе од 10 мали деца. Ги погледнал со таткова милост, ја видел слабоста на нивното детство и невиноста во нивните очи, па солзи му потекле на Омер ибн Абдул Азиз, потоа им рекол: „Со душата би ве откупил, би се жртвувал за вас, кога ве оставам без имот.“ Иако му е тешко што ја остават без имот, но толку беше можноста на Омер ибн Абдул Азиз, праиме муабет од свој имот, не од имот на хилафет, не од имот на Бејтул Мал. Па затоа му рекол: „О мои деца, вашиот татко беше меѓу две работи, или да ве збогати вас, па да заслужи џехеннем, или да ве остави сиромашни, па да влезе во џеннет. Па тој избра да ве остави сиромашни и да влезе во џеннет. Но мојот заштитник за вас е Аллах Азза ва Џел, оној кој ја објави книгата, а тој ги заштитува праведните. Па затоа одете, Аллах Азза ва Џелле нека ве чува.“ Па тие заминале, а тој преселил кратко после тоа. Причината за неговата смрт се пренесува дека било отров кој бил ставен од негов слуга. Кој осетил Омер ибн Абдул Азиз, го повикал тој слуга и му рекол: „Те колнам во возвишениот Аллах Азза ва Џел, дали ти навистина стави отров во мојата храна?“ Па му рекол: „Да.“ Му рекол: „Оди и ослободен си заради Аллах Азза ва Џел.“ До негова смрт сакал да биде праведен, да им прости на другите, плашејќи се од возвишениот Аллах Азза ва Џел. Иако има многу поуки и многу други примери со овој великан, овие се некои примери кои го молам Аллах Азза ва Џелле да бидат поука за нас, да бидат поука во нашето секојдневие и посебно да бидат поука во нашиот однос кон Аллах Азза ва Џелле, а потоа кон неговите створенија. Го молам Аллах Азза ва Џелле да ги примат нашите ибадети, да го примат нашите курбани и го молиме на Аллах Азза ва Џелле да ни даде искреност во нашите дела. Исправите сафоите и пополните.